Во следните два дена во рамки на Советот на Европа ќе имам бројни средби во кои што ќе разговарам со бројни пратеници од сите европски држави. Ќе разговарам за интересот на Македонија, за потребата Македонија да почне преговори за членство со Европската Унија, но достоинствено. Македонците да почнат преговори за членство со Европската Унија како Македонци. Македонскиот јазик да биде признаен како македонски јазик, односно да се отфрлат тешките барања кои што ги поставува Бугарија и која што става вето на почетокот на преговори на Македонија со Европската Унија. Она што го гледаме изминатите денови е целосен дебакл на македонската дипломатија, затоа што дозволија еден документ кој што е целосно воспротивно на македонските национални интереси, веќе да циркулира во европските главни градови и за него да се разговара. Тоа е катастрофален документ. Тоа е документ кој што значи поништување на Македонија, на македонскиот народ и македонскиот јазик. Останува нејасно зошто има целосен молк од страна на владата, премиерот Ковачевски и министерот Османи. Единствениот логичен одговор е затоа што на тоа се согласиле. Повикуваме да се отфрли тој документ и јасно кажуваме од тука, од Страсбург, дека ВМРО-ДПМНЕ нема да прифати ниеден документ кој што задира во македонскиот јазик, македонскиот народ и македонската самобитност. Ние можеме да стигнеме до европските вредности на правилен начин, а не со понижување и со уцени. Ви благодарам.